mi te rad dalje, arno, ama, ne li ke zemeš jedno, dve, tri ke prepišeš, ama ne ide, mora još u da smisliš. I sedat dečine da su Stefanče, Stefanče nego dečine da sedat u štab, ližat sladolet. I Petar ližat sladolet, ama nego vjeo su rum. Liže sladolet Petrata i tuka ki čuva decata, razviješ? Ги надледуе, шо ви като кавадраци, ги надледуе. И седа цела така топло име, жешко име и на едно друг речината на Стефанче вика, леле, колко ми сиде на базен. Базен? Ба базен ке вети ме, шо? Базен, пиши базен у програма, ти на Бел Лис Ваков, пиши от базен. Добро. И ке направи му кажуват Петър нещо на телефон, договара некои буриня от Кемитко, не е битно и сега. Му кажа, шефе, абе, ке правиме базен. Чекай малце, като си имам, чекай малко компиляцию шопа. Шо е? Шефе, ке правим базен. Како базен? Еден? Па еден бе, шефе, еден доста е са. Не ке се разтвърламе тука. Абе, дечки, чекай малце, така е точно. Чекай малце, ти кога пиеш ракия, една пиеш или три? Една кон една, не се усекаме, разбираш? Значи, маш една не се усекаме, не лицка, горчи. Ако кажеш еден базен, ке горчи, нема сите да се банят, па свагаш? Вака, маваш три дона мене, после третата ми е после, третата и тринадесата ми е трета, не е битно тоа сега. Али сега ме ти кажа, значи, ведуваш три базени. И така нема да ги правиме. Вети ги, шо е, че има везе? Ама шефе, чекай ме сега, застани малце, стои, ама базени ме треба да знаеме тоа колку метра се, на 100 метра, на 20 метра, значи ја не разбирам тоа, има олимписки норми, нема норми. Чекай да ме, аве, деца, си ја ли да ве учам, бе, лааа, бе, слушай се. Значи, ова маровци бе тука, ги знаеш, они се тачни, математички прецизни. Ке ти рече, не е базенот 100 на 25, тука е 25 на 100. И шо правиме сега? Чаваме си го ветил, ке ти го бутнат. Ме свакаш, ти, еве, дома жени ме ги лажеме дека 12 сантима, 25 сантима. Ги лажеме. Врши работа. Врши работа. Е, па вети ги да ти са врши работа, три базени, ебате компиляците, све ли ана ме учам, бе? Ле, шо правите, бе? Златна му мара, ама не ме вика, тоа. Све од него мора. Е, чекай, идам јас со Петруш едно, ево, клучно, клучно е. Ми кажа тука, е, ми кажа овие тука, дека, чекай сега, да ви кажам, деца, ало, компиляци, де трамо се, не на вас, на овие тука, на Стефанче. Тука, од на амфитеаторов, имам ја ветено, тука еден мос. Не како тој на Наташа Шешајки мос, од Битола. Тука, имам ветено мос. Имаш ветено. Го гледаш ти мостот? Па не го гледам, па не го гледам и ја. Вие го гледате мостот? Не го гледате мостот. Е, па за да го видиш, па ја не го гледам. Ама за да го видиш, мостот треба пола кило ракија да испиеш. Кога ќе испиеш пола кило ракија, ќе го видиш. Ја така сум го видел. Привидение сум имало века на, на мостот. Ќе ги пуштам ти носа русите да летаат тука. Све да ја учам ја ово. Чекай да шо има да... Прајана, колко што знам, не е, така? Уште е таква руина, тоа беше кај сите имало, така? Тука не го. Пичка во матер сега ја гледам салава, извинете вака ја маца, ма се шали, така, окей сме, лавец. Е, ја гледам салава, тука ќе поминам по кресите имало, кога ќе видам салата, си викам, партизан се вика, нели? Кога ќе видам каква руина е, а е вете на неколку пати, поише пути, викам, пичка во мајчина, Малјов излезат звезда на авија, врач. Ја не гледам друго објаснување. Ја друг немам, значи еве како вас Кревцов да размислам, немам друго објаснување. Значи да направам една олична политичка анализа, немам разузнаење. И сега си викам како ќе решиме салата, еве да му дам предлог на Стефанче. Знаеш како ќе решат салата? Он навија за Звезда, него сака Партизан, а ја ветил салата, јеби га, што све не ветил. И сега му звони на шефот. Шефе, аве, види, знаеш, тука ја ветив некоја сала, не е скупа, 150.000 евра е за правење, не ми се прави, добро, ти знаеш, ние ќе дајме 400.000 евра, не е страшно тоа. Ама знаеш, ако сега па, сала се вика Партизана, јас сум за Звезда, бе, шефе, стварно не ми се прави, знаеш, тоа е многу јако ривалство, ме разбираш, мислам, ние у Македонија немаме такво ривалство, јебеш ти Пелистер Вардар, Звезда, Партизан е као Ренджер Селтик, све, и сега не ми се, а, не ми го губи времето, кажи што сакаш. Абе, сакам да го, сега не знам вака, може малце, не знам, сакам да го менам името на салата. Од Звезда се мислам да крстам Партизан да крстам Звезда. Дали ќе е проблем, шеф? Стефанче. Македонија се викаше 1500 години и денеска не е Македонија. Значи, мени го името,
и праја салата. Ама шефе ке се бунат овие дека, нели, ако смениме име, па сега речете имало тука историја, имало, знаеш, спортисти скочили од салата, се па ке се бунат луѓето, се врзани, се па ке има историја. Слушни са ти. Много е битно идентитетот да е бетон на салата, не разбираш ви? Ей, шефе, ка нас не да е бетон, три пати повише сгради од аеродром направиме, не се кири стана работа. Ка нас е бетон, пепеле. Петре, кажи шефе, нама ли тоа пиенто чува ги децата? Добро шефе, на румче сум застало, не е страшно. Шекер и шекер, много убаво иде. Чека се да видам што има друго. Е, па толку било. А, е, и овој кој му вика, како аеродром сме, деме, имаме повише сгради од аеродром, и Зоки му вика, слушай, не ми ги спомнуви тие двоицата од аеродром, Златко и Марин тамо. Прае ми, кажа му сто пати да не ми прае, како си като конкуренција у земјодели, у Струмица, он зема фонтана, тури тамо, у фонтаната прасна сади човеко. Не ми го спомнуви, молим те. Ај, може да се напијам, да смениме само.